Твоите уметнички дела позади тебе се создадени со особени чувства. Кому се посветени? Да, тоа е едицијата на мојата душа. Ја нареков „Мојот и твојот непребол“ и посветени се на моето упокоено чедо. Претставуваат моментот на исчекување, на исходот, на последните часови од неговото овоземно постоење. Ова дело е громовитиот глас што ја распара и ноќта и душата и ја соопшти громовитата вест. Ова до мене е претстава за тагата со која морам да се борам во животот, да ја поднесувам и да умеам со неа да се утешам во секој момент. Ова дело е „Кочанските перуники“, ја нареков, најново дело е. Ги опфаќа тагите и жалостите на моите жалости како мајка, која знам веќе како тоа изгледа, и болките на мајките од децата настрадани во Кочани и на сите мајки кои испратиле чеда со скршени крилја. А тоа дело таму се вика „Скршениот светилник“ и ја претставува секоја мајка со изгубено чедо, каде што срцето е распарчено на сите страни, а сепак мора да биде заедно тука со мајката и да постои, да битисува, што и да сака да прави.